Кога ги слуша изјавите на Зоран Заев во крик на немој, кога вели дека тој бил македонец кој што говори македонски јазик, зборува за неговите баба и дедо кои што биле родени пред 44-та дека биле македонци, или нивните баба и дедо кои што биле родени таму некаде во 19-тиот, 18-тиот век, тој токму ги потврдува позициите на нашиот источен сосед и се согласува. Таа е таа игра на зборови на Зоран Заев, кога ќе каже дека тој бил македонец кој што говори македонски, но заборава да каже дека мисли на 44-та панала. Дека бугарската страна се противи за терминот македонски, кој што директно го означува нашиот идентитет. Додека Заев упорно не убедува дека не преговара за идентитетот и историјата. Бугарската страна кажува дека за придавката македонски се разговара на повисоко ниво, што во превод би значило дека Зоран Заев тргува. Овите дела и борба за ослободување на Македонија од бугарскиот фашистички окупатор два пати бил осудуван со смртна пресуда во негово отсутство. Бил ладнокрвно убиен од Анто Георгиев Антов, бугарски агент по наредба на бугарската полиција. Нема да биде спорно прашање, е само мамка. Мамката е во тоа што, ако го засекнете јазикот и историјата, па што ќе ви остане во идентитетот? Од тука само сакам да ви покажам дека ни е потребна една огромна мудрост, бидејќи, како што вели Кочо Рацин, борбата ќе е тешка и се уште има некои чекајушти и желајушти, некој кој што ќе ја донесе слободата или промената од надвор. Народ, ќе ти се случи народ, на овој пат нема бегање, тој сме народ. Ако не може за малку, тогаш може за многу пари. И за тоа нема потпуштливост, се крие